Фестивалот на класична музика Интерфест, јубилеот од 5 децении музичка младина на Македонија, го одбележа со концертот на Джан Ферхат Бујк од Турција, како и битолчанецот, кој неодамна настапи со македонската филхармонија Томе Костовски, кој е во класата на професорката Марија Шамовска-Буджаковски. Многу сум среќен што настапувам на овој фестивал, кој мојата професорка ми објасни дека е еден од најреномираните фестивали на класична музика. Ги избрав композициите од Шопен и Рахманинов, особено морам да истакнам дека Шопен е еден од моите омилени композитори. Ова е мој прв концерт надвор од Турција. Сите концерти за мене се многу важни, а ова е посебно важен дека е за Интерфест, дека е интернационален плюс надпревар и фестивал се одржува на секоја втора година. И вечерва ќе свирам три композиции, Шопен, Бетовен и Лист.